Почитувани гледачи, добро вечер во ова петочно издание на емисијата Аргументум на А телевизија. Вечера би сакал да зборуваме за една специфична тема, значи не е таа од дневно политички карактер како што обично практикуваме, но мислам дека ќе биде многу интересна. Сакам да направиме една анализа на феноменот на владеењето и кај нас и во светот. Именно зошто ние како граѓани, како обични луѓе се определуваме за една политичка опција или за една политичка партија. Дали заради идеологијата што таа партија ја проповеда, или пак поблизок ни е некој представник на партијата, најчесто лидерот. Од друга страна, што е тоа кај политичките водачи, кај политичките лидери, државници, што не тера да ги следиме, да ги обожаваме, да ги сакаме, да ги почитуваме, па дури тогаш кога ќе променат идеологијата, филозофијата на својата партија. Еве, на оваа тема ќе разговараме со нашите двајца гости, кои се експерти по овој тип на некој вид масовна психологија, а тој е господинот Сем Вакнин, уредник на Global Politician. Добро вечер. Втор пат е во студиото на АТВ. Добро вечер. И господинот Жан Станоевски од фондацијата Балканет. Тој директно од Италија дојде во студиото, можам да кажам, за да присуствува на оваа емисија и ќе даде свој придонес на темата за која што ќе разговараме. Добро вечер, господине. Добро вечер. Како е во Италија? Исто како тука или по-убаво малце? Па, регионот што го посетив и што има прилика да го видам е историски значаен и еден од најпосетуваните во Италија, тоа е Венето, регионот Венеција. Беше прекрасно. Да не беше, да не се укриза, па тоа се почувствува? Да не... Па не се укриза со оглед на безобразните цени што ги имаат за туристите и така натаму. Не верувам дека ќе бидат некогаш во криза. Таа е може би погрешно проектирана. Тврда дека имаат криза, меѓутоа за туризмот и начинот на кој што го практикуваат, тука не гледам криза. Добро. Ево ово за почеток како вовед за некои убави предели кои што, нели, и Македонија убаво, но има и други убави места освен Македонија. Господин Вакнин, оваа тема што ја најавив во почетокот, жавни доаѓа од Запад. Кога говориме лидерите, кога говориме за лидерите, ќе почнем директно, не мора да бидат партиите, нека не биде народ. Има ли разлика меѓу лидерите на исток и лидерите на Запад? Дали можеме да проецираме, дали тоа е одраз на некои околности демократски, историски, или нема врска тоа? Станува збор за личност која си припаѓа самата на себе. Until the end of the 19th century, leadership was essentially collective. Да помогнемо преводот, да, значи, патем кажано, да, и таа. Да, сем вели, до крајот на 19-тиот век, лидерството беше колективна категорија. There was always a public face, there was a leader. Секогаш имаше јавно лице, секогаш постоеше лидер. But the leader had to take into account, and usually did. Но лидерот требаше да земе предвид и обично земаше предвид. The positions of his party, of his constituency, etc., etc. So he reflected a collective opinion. Ставовите на неговата партија, на конституентите, и тој на некој начин рефлектираше колективно мислење. The leader was shaped by the collective. Лидерот го формираше самиот колектив. Starting in the 20th century. Со почетокот на 20-тиот век, we had a revolution in the nature and character of leadership. Се случи револуција во природата и карактерот на лидерството. The leader began to shape the collective. Лидерот почнуваше или започна да го обликува колективот. What is leader? What is leadership? Што е лидер? Што е лидерство? You give up your right to make decisions. Ти го предаваш своето право да носиш одлуки на лидерот. Ти како граѓанин. Yes. Never mind. Through democracy, through dictatorship, but you give up your right to the leader. Било што преку демократија, преку диктатура, правото му го препушташ нему да води. You allow the leader to say things on your behalf. Му дозволуваш на лидерот да кажува нешто во твое име. In other words, you suspend your autonomy. Со други зборови, ја суспендираш твојата автономија. That's the meaning of leadership. Тоа е значењето на лидерството. Now, it is much easier to surrender your independence, to surrender your autonomy to someone who is like you.
е, многу е полесно да го предадеш својата автономија, својата независност на некој што е како тебе. Much easier because you feel that you are surrendering it to yourself. Многу полесно затоа што мислиш дека го предаваш на самиот себе. If the leader is not like you at all, а ако лидерот пак воопшто не е како ти, you would have difficulty to accept his или authority and his representation of you. Како вие тогаш имаш тешкоти и неговиот авторитет и неговото представување како себе самиот, како вас самиот, ќе имате тешкоти да го разберете. So starting in the 20th century, we have a new type of leader. Почнувајќи значи од 20-тиот век, добиваме нови типови на лидери. A leader that is нагодник, a leader that is from the people. Лидер кој што од масите, од луѓето, од народот, народник. Популист. Популистички лидер. Not with a very poor biography. И не со многу лоша биографија. Не со многу сиромашна биографија. Сиромашна биографија. Poor biography. With very few achievements. Со многу малку достигнувања. A leader that comes from nowhere. Лидер кој што доаѓа од светот. Did nothing in his life. Ништо не направил во животот свој. Is like you and me and everyone, you know, е, како тебе, како мене, како стотици други луѓе, како сите. And makes it easier for us to identify with him. И нам ни е многу полесно да се идентификуваме со него. Because if he became a leader, затоа што ако тој може да стане лидер, I can become a leader. И јас можам да станам лидер. For me it's a compliment that he is a leader. За мене е комплимент тоа што тој е лидер. And if he can, if he makes decisions, и ако тој носи одлуки, he's making decisions in my name because I am he. Носи одлуки во мое име бидејќи јас сум тој. This is called in psychology shared psychosis. Тоа во психологијата се вика поделена психоза. Yes. And in French it's called folie à deux. На француски. Така? Folie à deux means craziness of two. Craziness. Лудило на двајца би значило. Folie à deux. And leadership is a private case of folie à deux. Private case of shared psychosis. И тоа е приватен случај на делење на поделена психоза. Before I surrender and let Jean say a few words also. I want to mention да дозволам да каже и Жан нешто. Yes, I'm joking. I want to mention a novel, a book. Сакам една книга, еден роман, една новела да напомнам. It was published by, it was written by Jerzy Kosinski. И Jerzy Kosinski е авторот? Polish Jew. Тоа е полски еврей. Холокост survivor. Jerzy Kosinski. Го преживеал Холокаустот. Yes, he is a Holocaust survivor. He wrote many books, Painted Bird and many famous books. And he wrote a book called Being There. Прекрасни книги напишано, едно од нив е Да се биде таму. Ми ја преведе така слободно. And it was made into a movie. И од таа книга дури беше снимен и филм, значи екранизација на книгата на Петер Селерс со акторот Петер Селерс. Јас го знам како градинерот. Yes, I think the movie was called The Gardener. Градинерот беше дека како градинер. I think it was The Gardener. It's a story of a gardener. Значи е приказна за градинер. Who is not very clever, not to say you know, intellectually challenged. He's not clever man. Не многу интелектуално поткован, не беше некој паметен човек, еве да речеме. And he has an accident, and the guy who ran over him with the car is a rich and powerful person. И му се случува совеќајна несреќа, го удира кола и лицето кое што го удира е богат и многу влијателен човек. So the guy takes him home, you know, to recover and so on. Со цел да го спаси, го носи дома за опорави и така натаму. And the friends of this guy are all very powerful and rich and пријателите на тој човек се исто така богати и влијателни луѓе. And they meet this gardener when he is recovering. Го среќаваат градинерот како што во периодот на неговата рехабилитација, односно на неговото опорување. And this gardener, whenever they ask him questions, кога да го праша, да му постава некако прашање, градинерот, he answers with some nonsense from the garden, like he gives answers that are borrowed from his life in the garden. Одговара со прашања кои што се позајмени од неговиот живот и неговата практика во градината, во бачата. But have no relevance, have no wisdom. They are simply stupid answers. Без мудрост, без релевантност, едноставно глупави одговори. Да, мислам дека и молчеше на некој. And sometimes silent. And the people are so impressed. Да, во некој случај и молчеше, да. Толку беа импресионирани луѓето. That he becomes president of the United States. Што тој човек стана председател на Соединетите држави. And I call this the being there syndrome. Ова го нарекувам јас синдром да се биде таму.
It's a syndrome according to this book. И тоа е синдром согласно таа книга. Modern leaders in the world today. Модерните лидери во светот. Обама, Путин and others. И други. Познати и непознати. Познати и непознати. Are of this type. Се од тој тип. They have very little intellectual weight. Имаат многу малку интелектуална тежина. No biography. Нема биографија, нема достигнувања. The only thing they have is psychopathological resonance. Единствено што имаат е психопатолошка резонантност. With the sick parts of the people. Со болните делови од населението. The parts of the mental, the parts of the mentality of the people that are not healthy. Значи тоа се делови од менталитетот на народот кои што не се здрави. And it is based on this resonance that they become leaders. И врз основа на таа резонантност или резонанција како да крстиме станаа лидери. Уф. Ова беше навистина една психолошка анализа на лидершипот, на водството на лидерите од современиот век и е впечатлива, морам да признам. Thank you. Јас иако веднаш после вас господин Стануевски, сакам да го прашам Бакнин дали е тоа слично и на исток и на запад, но мислам дека во последниот дел од реченицата тоа и го кажа. Се сложувате со ваква една анализа? Во најголем дел прилично. Затоа што и ако го погледаме и развојот и историјата во Европа, ќе видиме дека во влијателните држави во почетокот на 19-тиот век, односно 20-тиот, во првата половина на 20-тиот век, владеа типови кои што се со интелектуален капацитет не на некое рамниште како што би очекувале да бидат, за да можат да се стопат на некој начин со масата, за да може масата да се гледа себеси во нив. Освен Ленин, јас би рекол останатите примери на диктатори кои што се појавија во Европа во почетокот на 20-тиот век, тоа беше Сталин, Хитлер, Мусолини и така натаму, сите се на некој начин во тој правец и токму во таа идеологија и покренети. Затоа би се сложил сосем во најголем дел од неговите искази. Кажувам, освен Ленин, Ленин е еден од најчитаните, може би, интелектуалци. But Lenin belongs end of the 19th century. Другото време потекнува, така, точно. Така да, во тој аспект е важно да се каже дека сегашните лидери доста учат и од некогашните. Значи, особено од оние кои што се во почетокот на 20-тиот век, иако никој не сака сега се да се представи како диктатор, автократ или слично, туку едноставно сака да биде гледан од масите како еден вид обожаван како личност и така натаму, но сепак учат од нив. Сметате ли дека кои се причините или кој е обштественото милие што доведе до трансформација и како овие луѓе од народот или како ние, обичните луѓе, дојдовме во можност да сите да станеме водачи и лидери. Сега тоа лидер може да биде председател на партија, но терминот лидер, веројатно, штом го следиме, тој станува лидер. Како дојде до оваква трансформација и дали има, дали е и кај нас вината, мислам, дали е кај луѓето кој што вие се обидовте да го објасните тоа со препознавањето, со идентификацијата, до сепак настанала е да би трансформација, како се наметна тие луѓе? Jean mentioned Hitler, Mussolini and so on and so forth, which are perfect examples of being there syndrome. Jean ги спомна Хитлер, Мусолини и другите, кои што токму синдромот да се виде таму го рефлектираат во најголем дел. Ah, you're translating me, sorry. Think what happened in the first part of the 20th century. Нештата што се случија во првата половина или првиот дел од 20-тиот век. There was a complete systemic failure. Имаше целосен системски системска грешка целосна. Everything failed simultaneously. Или да го наречеме повеќе би го нарекле не грешка туку неуспех. Неуспех. Се неуспеа. Се беше неуспешно
одеднаш. Yes, economy, politics, any field that you looked at. Економијата, политиката, социјалата, науката, точно, во тие периоди. What science brought us? Science brought us new weapons, atomic, I mean, everything. И науката. Што ни донесе науката? Ни донесе нови масовни оружја за убивање и така натаму. Говориме за новиот век, така? Почетокот на 21-та половина. Првата половина од 20-та. Еве, ако дозволиш да илустрирам, со токму со развивањето на оружје за убивање, во правец одеше и индустријскиот развој, значи да индустријата беше токму насочена за да произведува оружје, да го убива непријателот на најмасовен, на најбрутален начин. So the people became massively disappointed with the elites. И луѓето станаа масовно разочарани од елитите. There was a backlash against elites. Имаше еден вид отпор против елитите, настана. Against value systems. Против системските вредности. Against social conventions. Против социјалните конвенции. Because the people saw that intellectual elites, scientific elites, political elites are leading them to the abyss, verge of extinction. И луѓето видоа, нациите видоа дека политичките лидери, воените лидери, економските лидери ги водат до работ на уништување, до работ на бездна. So, 20th century is an anti-elitist period of history. 20-тиот век е антиелитистички период во историјата. And so, this rebellion against the elites caused people to adopt non-elite leaders. И ова побуна против елитите доведе до тоа да се адоптира, да се прифатат како ги нарече? Non-elite. Не елитни типови за да владеат со државите, за да ги водат. Токму more average leaders, more. Тоа илустрација за тоа е баш Мусолини и Хитлер, yes, можеме да кажеме, па дури еден Сталин кој што беше. This kind of people. Таков тип. That were not elite by any definition of the word. Точно, по никаква дефиниција не припаѓа на елитата. Now look at Macedonia. In Macedonia, the elite of Macedonia. Ајде погледнеме Македонија сега. Елитата во Македонија in a way betrayed the people. На начин, на некој начин ги предаде луѓето, ги измами луѓето. First of all, the elite of Macedonia. Прво, македонската елита. And I know all of them. Personally. Ги познавам лично сите. They hold the people in contempt. Тие ги држат луѓето во еден вид шах, да го крстиме. Contempt. Resby, how is called this? Forgot the word. They hold them in disdain, like во еден вид лудило. Презир, така, се извинувам, да. Yes. They hold the people in contempt. The elite in Macedonia comes from farmers and villagers. Елитата од македонците настана од селаните, од фармерите, од one generation, not 20 generations. Пред една генерација само, ако погледнеме, какви биле составите. Take the elite here and scratch a little. Ајде да видиме, да загребаме од површината, да видиме сегашните елити од каде потекнува. You find the village. Ќе го видите селото. It is because they are so close to their roots in the village. И затоа што се толку блиску до коренот во селото или во they have inferiority complex. Имаат комплекс на инфериорност, на пониска вредност. And they reject their own origins. И тие ги одбиваат своите потекла, своето лично потекло. Everywhere in the world. Го отфрлаат секаде во светот. When you say my family is from the land. Кога ќе кажете моето семејство е од село. So compliment. Тоа е комплимент. In France, je suis d'origine paysan. I'm from the land. И во Кина, например, исто така. China, in Israel, кибуцник, а не кибуцник. I'm from the kibbutz. Во Израел, јас сум од кибуц. Collective farm. Јас сум од колективното фармерство. People of the land are the elite. In луѓето, all over the world. Од земјоделието што потекнува во целиот свет се елитата. The big farmers in the United States are among the richest. Буш, земјата го Буш, например. Everyone is elite. Фамилијата Буш. In Macedonia, селјак. Во Македонија ги викаме селјаци тие. Селјак. Biggest curse, селјак. Biggest curse, biggest insult. Тоа е навреда, тоа е еден вид проклетство кој што му го велиме на другиот селјак. Наместо позитивно има негативен. So the elite in Macedonia divorced the people.
елитата во Македонија ги раздвои луѓето, ги разведе на некој начин. Divorced. And the people perceived it as a betrayal. И населението, луѓето ги гледаат истите како еден вид предавници. The rise of Nikola Gruevski. Подемот на Никола Груевски is a контрреволуција. Е еден вид контрреволуција. Is a revolution of the people. Револуција на луѓето against the elite. Против who betrayed them. Елитата која што ги предаде. It is anti-elitist. Значи токму е антиелитистичко движење кое што ни се случи во 90-тите години, токму со претходната власт, со партијата што сега е во опозиција. И тоа е еден историски процес кој што ете така и бидејќи мнозинството од населението сака да се види себе си и да се препознае во лидерот, а тој тоа го разбира како так, како такво и го користи повеќекратно, го користи масовно за да му се приближи на, на гласачот. И за тоа доведа до таков успех, еве они да добиваат. Покрај сите други успеси во наводници што ги имаат, а сепак тој еден вид успех. Тој ги врати на корените. Го врати народот на корените и тоа јавно го кажува. Значи, јас сум како вас, јас доаѓам од вас, јас сум искако вас. Тоа јавно на еден од големите митизи на плоштад го кажа. Мирор. The leader is a mirror. Лидерот е огледало. За да може да го препознаат. Сега дојдеме до една точка што е многу интересна и карактеристична. Кога на овие тези, и ако се сложуваме со нив, и ако се вистинити, да им дадеме конотација. Дали е тоа во кој правец оди? Дали добиват позитивен признак или негативен? Дали се близко до Макиавели или не? Дали водат во позитивна насока или не? Ако ние се идентификуваме со овој водач и овде во светот, бидејќи ај ке се вратиме на Македонија уште еднаш да не почнуваме веднаш со Македонија. Ви имате една голема анализа направена за, за Обама. Значи, спротивността меѓу Македонија и Америка по, по географија е огромна. Меѓутоа, по суштина, предпоставувам дека се работи за иста, за ист, феномен. Како го ценевте вие? Што ви беше поводот за да го анализирате психолошки владењето или Обама како личност? Која му е неголемата мана што му е наоѓат? Обама... Последиците од тоа? No. Obama interested me because he was a perfect example of the being there syndrome. Обама ме интересира затоа што тој беше совршен пример на синдромот да се биде таму. He had no accomplishments or achievements in his life. Во неговиот живот немало некакви големи достигнувања. Before he became president. Пред да стане председател. Before that he was a community organizer and a few years, 2-3 years a senator and he didn't have anything substantial. Предходно беше организатор на заедницата, па 2-3 години сенатор, сенатор и така натаму, меѓутоа нешто суштински да беше постигнал немаше. He wrote two autobiographical books. Две автобиографски книги имаше напишано. He wrote autobiographical books when he was in his 30s. Во неговите 30-ти години напиша автобиографска книга. With nothing to his name, he did nothing in his life, he wrote two autobiographical books. Ништо направено во животот, напиша две автобиографски книги. So I saw signs of being there syndrome. И тука гледам и видов знаци на синдромот да се биде таму. The leader is like a blank screen. Лидерот е како празен екран, како празно платно. And the people project on the screen what they want to see. А луѓето проектираат на платното она што сакаат да видат. And this they did with Obama. И тоа тие го правеа со Обама. So, his background. Неговата позадина, историја. The fact that he had very, very difficult childhood. Имаше тешко детство, фактот дека имаше. Chaotic. Хаотично детство. The fact that the people of the United States began to have a personality cult, began to admire him. Фактот што луѓето во Соединените држави почнуваат да го обожуваат, да имаат култ на личност како него. There were even statues of Obama in the form of Jesus. It was that bad at the time. Толку лошо беше во тоа време што статуи на Обама портретиран како Исус имаше. And so I decided to watch everything, every video that I could find, about 1000 hours. И јас секој видео кој што го најдов, околу 1000 часови видео гледав за да го анализирам. And I began to analyze his body language and so on. Неговиот говор на тело и така натаму. And I discovered some very unsettling, very problematic
things, very frightening things. И утврдив многу проблематични, многу страшни нешта, застрашувачки нешта. As a background, just to explain, I wrote a few books about clinical psychology, especially narcissistic personality disorder, нарушување на личноста. Јас како историја да ви кажам дека имам напишано неколку книги за клиничка психологија, за нарушување на личност, на природата, на психиката, на човекот, нарцисоидноста и така натаму. And so I had some authority or qualifications in this field. И чувствувам дека имам авторитети и квалификации да говорам за тоа. And so for instance, there is a tool, instrument in psychology. We measure how many times when people speak, they say I, me, mine, myself, etc. И има една вид мерка во која што на говорот на некаков говорник му се мери колку пати ќе каже јас, мене, ме, на пример, придавките или заменките. This is called the pronoun density. Тоа го рекуваме зачестеност на на придавките, на заменките. So for instance, I measured Obama. И за пример го мерев, го согледував Обама. In the video, how many times he said it? Колку пати го имаше кажано тоа на видеото? Obama is between 30 and 60 times higher than the normal person. Меѓу 30 и 60 пати е повисока зачестеноста кај Обама отколку кај вообичаено нормална личност. He's saying, I, me, myself, etc. Тој up to 60 times more than normal person. Тој вели јас, мене, ме, повеќе од 60 пати, меѓу 30 и 60 пати повеќе од нормална личност. His body language. Неговиот говор на тело. He has a visionary look, you know, he never looks like that. I mean, you can watch on video. Никогаш не гледа. Има некој визионерски поглед. He always keeps a very strong, a very big territorial difference between him and other people. Тој секогаш се обидува и територијално да се разграничи, да оддалеченост да има меѓу него и другите. I will not go into all this analysis. It took many months and so on. Со месеци траеше таа анализа, не би одел сега главоко во детали. End result in July 2008, before he became president. И во јули 8 година, пред да стане председател. I published an article suggesting that he may suffer from narcissistic personality disorder, which is a serious mental health disease. Problem. Напишав еден артикл, еден член, во кој што кажав дека тој страда од нарцисоидна расстроеност на личноста. Нарцисоидна расстроеност на личноста, која што е многу опасна како појава, како болест, еден вид болест, така се допира мене. That's the background. And after that, тоа е историјата. And then I made predictions because it's not enough to analyze. Потоа не е доволна само анализа, туку направив некои предпоставки, напишав некои премиси. I made predictions how is going to behave in the next 1 year, 3 years, 5 years, 7 years. Премиси за тоа како ќе се однесува тој во наредните 1, 3, 5, 7 години. And unfortunately, most of these predictions came true. Најголем дел од тие предпоставки, премиси се обистинија, за жал. Now, if you search the internet, it is, I would say, commonly accepted that he is a narcissist. Now is сега, ако погледате низ интернет, тогаш се ќе увидите дека тој е веќе општо прифатен како нарцисоиден тип. Ама болен, во правец на болен, значи имаме нарцисоиден тип кој што е не е опасен, значи таква има опција, меѓутоа неговото станува веќе болно, опасно. Is more on the way to sickness. No? Значи, води во тој правец повеќе. Why am I mentioning this? Зошто го спомнувам? Because later in the conversation, narcissism, narcissists and psychopaths are psychopaths. No, narcissists and psychopaths. Значи нарцисистите, нарцисоидните типови и психопатите are very common among this type of leaders. Се многу вообичаени кај ваков тип на лидери. The being there leaders. Така наречените лидери да се биде таму. This kind of blank screens, empty vessels. Тоа се тие празни платна, бели платна. Табула раза тоа што го вели. Табула раза. Many of them are narcissists, many of them are psychopaths. Многу од нив се нарцисисти, нарцисоидни, но и многу од нив се и психопати. So their behavior can be easily predicted. И нивното однесување може да се предвиди многу лесно. And their behavior is very dangerous and so on, but we can talk about it. И станува опасно, може и за тоа да говориме. Така. Значи сега ако видите, вие предвидовте некои настани, некои поведенија што ќе се случат и што тој ги направи. И велите, може да бидат опасни. Тоа што
той го направи, беше на политически план или на, на психолошки план? Не, на политически план. Политически план. Да, да. Например, how is going to behave as a president? Како ќе се однесува како председател? Како одлуки што ќе ги носи? Yes, yes. For instance, I predicted, I predicted 2.5 years ago in a very widely watched interview and so on. I predicted that within 2 years, at that time, that was 2.5 years ago, I predicted that within 2 years, he is going to begin to restrict civil rights, human rights, freedoms. He is going to use instruments of the state to invade privacy, to spy on people, to, and he's doing all this right now. Now, now there are many scandals. Две и пол години, да го кажем ова, предвидев дека во едно интервју кој што е многу гледано, дека за две години тој ќе почне да ги ограничува човековите права, граѓанските права, приватноста, ќе почне интензивно да користи шпионските служби. И еве што се случува сега, токму скандали од тој аспект се уваат во Many, there are many such scandals now. He's spied, he, he was spying on AP journalists, he used the IRS against the conservative АП и новинари има шпионирано, има користено исто така. Used the Управа за јавни приходи of the United States against the conservative party. Користи Управата за јавни приходи, IRS, IRS за да противниците од противничката партија ги... Вие говорите за Америка или за некоја земја близко на Балканов? It's America. So, тоа е Америка, so he is actually a kind of Nixon. Убава аналогија, да, на yeah. нашиот водител. Yeah. Обама е вели еден вид Никсон. The difference between him and Nixon is exactly the personality cult. Разликата помеѓу него и Никсон е токму култот на личноста. Никсон was exposed by the media. Никсон беше експониран од медиумите. But in America, the media are part of the personality cult of Obama. Но во Америка медиумите се дел од култот на личноста на Обама. They will never go against Obama, така Обама, expose Obama. Никогаш нема да се свртат против него, да го раскринкаат, да нешто направат против него. Obama continued all the policies of President Bush. All. Обама ги повторува, односно ги продолжува сите политики на Буш, including the policies that he promised million times to stop. И вклучително политиките кои што милиони пати беше кажал дека ќе ги запре, ќе ги прекине. На пример, Гуантанамо. Токму тоа, да, сакаме да. And, and still. И се уште се држи на тоа, нели Гуантанамо требаше да биде укинато, да го затвори и така. But not only Guantanamo, he continued with the Patriot Act, he continued with the законот, everything. Патриотскиот закон и така натаму. He continues, actually, now is being discovered, now is being discovered. Сега се открива that he increased it much more than Bush, that he is much, much more, worse than Bush. Дека станува полош од Bush, дека многу нешта се откриваат кои што одат во правец на but, тоа. But look at the movement against Bush. Но погледнете ги движењата против Буш. And look how there is no movement against Obama. И гледате како нема движења. Како му проаѓа тоа во јавност? И во Конгрес и во јавноста. Како? Because Bush was elected not as a being their leader. Бидејќи Буш беше избран как, не како лидер со синдромот да се биде таму. Obama was elected like a blank screen. These are two types of leaders. Обама беше избран како бело платно. Два типа на, на лидери. Жан, јас сум доста, како да кажам сега, импресиониран, збунет од овие анализи на СЕМ. Не зато што тоа може би не е познато во психологијата, во психопатологијата како феномен, но за мене мислев, мислејќи дека сепак личноста ја креира и обштеството, значи обштествените околности. Имајќи предвид дека Америка за најголем број на граѓани од Балканот и од Европа представувала култна држава за граѓани на демократијата. Дека таму не владеат правилата што владеат на Балканот. Како ти го доживуваш овој феномен? Па сега... Дали може би твоето, твоето близко со
сосем оставила поинаков впечаток, може би си навикнат нови анализи, но за мене се е нещо добро, да речем, даден аспект. Колко и да сакаме... Или твоята работа во Балканет може предвидува патување повеќе низ регионот, па имаш можност да стретнуваш лидери од друг тип, па една паралела дали можеш да направиш? Така, така, имавме задоволство еден проект да спроведеме овде за Академија за лидерство, каде што беа присутни поголем број градоначалници од Македонија и Бугарија минатата година, анализирајќи ги лидерите кај нас, науката, психологијата познава повеќе типови на лидерство. Колку и да лидерите се обидуваат кај нас, оние политичките, говорам, да бидат близки до народот, за да можат да освојат гласови, за да го освојат да симпатиите на гласачкото тело, како поминува нивниот мандат, се повеќе тие влегуваат во автократски начини на владење, па дури грубо би го кажале тоа, би го представиле во еден вид на блага тиранија, ајде да крстиме оно што се случува сега во Турција, например, со Ататурк. Ататурк направи револуција за економијата во Турција, ја направи една од најголемите европски... Ататурк, не, Ердоган. Ататурк беше оно од минатата. Се извинувам. Така да, гледате во кој правец отиде неговото владење сега, од еден, иако има уште огромна поддршка кај поголемиот дел од населението, меѓутоа се случува да се двои, да се одвојува од оној правец во кој што, например, Турција требаше да оди. И Турција требаше да остане секуларна држава, да ја развива демократијата, да биде пример за другите источни држави кои што граничат за Блискиот исток, кои што постојано се со проблеми од автократски и тирански режими и така натаму. И анализирајќи ги состојбите кај нас на Балканот, еве, ни се случуваат такви постојано изливи на некакви автократски, да ги наречам, психолошки појави кај лидерите, што доведуваат до тоа да тие едноставно забегуваат. Примерот и можеме и во Македонија да го видиме, можеме да го видиме и во соседниве земји и другите, така да. Не сме далеко од тоа кога ќе кажеме дека, ако ја гледаме САД како пример за демократијата, не знам колку е добро да учиме од нив во тој аспект. Дано, ти спомна еден термин автократија, диктатура, режим и така натаму. Сега дилемата ми е, или се плашам да проанализираме што е постаро, дали автократијата е начин на владење кој што доаѓа сем. Ке влеземе во еден фатализам ако прифатиме се ово што велиш дека е секој лидер што покажува авторитарна власт, не е психопат или нарцисоиден тип. Или е? Но, автократски... Значи, тоа ќе тучи дека секој што е лидер, што влада автократски, затоа што, како што вели Жан, автократијата доаѓа затоа што некој, народот и тие околу вас, ви дозволиле да имате абсолютна моќ. Медиумите, опозицијата, се чувствувате силни. Не мора да си луд за да станеш автократ. И обратно. Абсолютно, да. Not every autocrat is narcissistic or psychopathic. Не секој автократ е нарцисоидна личност или психопат. Although I must say that many of them are. И ако морам да кажам, многу од нив се. And I must also say that if you are a narcissist or a psychopath, и исто така морам да кажам, ако си нарцисоидна личност и психопат, you will tend to be autocratic. Ке тендираш, ке тежнееш да станеш автократ. Because, for instance, narcissists cannot accept criticism and disagreement. Затоа што нарцисоидната личност не може да прифати критика, да прифати неслагање со неговите мисли. They have grandiose self-perception. Тие имаат само перцепција која што се граничи со грандиозност. They believe that they are in tune with history or some natural forces. Тие веруваат дека се јаваат набранот на историјата, на природните сили. So it's difficult for them to accept criticism, and when criticism appears, they suppress it. И тешко е за нив критиката да ја прифатат, и кога ќе се јави критика, тие ја притискаат, тие ја поништуваат. I think the difference between psychopaths and narcissists essentially is that psychopaths will not hesitate to use violence and all means. Психопатот нема да се двоуми да користи насилство. Тоа е разликата помеѓу психопатот и нарцисоидната личност. But both of them will try to create homogeneous, uniform environment. Но тие обата ќе се обидат да
хомогенизирана околина создават, униформна околина, where it is an echo chamber, where there is no feedback, true feedback. Каде што нема вистински фидбек, кој е еден вид комора, собствена област, своја област. Еко. Creating echoes in the... Его, каде што егото... Еко. Еко со екологија. Еко, да, да. Ехо, ехо. Ехо, ехо се извинувам. Да. Ехо. Ги помешаме малку. Комора. Значи, комора каде што нема ехо. Значи, да... So, it's... It's safe to say, for instance, that Erdogan has pronounced narcissistic traits. Значи, можеме да кажеме дека Ердоган исто така нарцисистички пориви прикажува. The problem is that sooner or later, но проблемот е порано и подоцна, the people are very fickle, they're very changeable. Луѓето се превртливи, се менуваат. And sooner or later, и порано или подоцна, there will be some disagreement. Between the people and the leader. Неслагања помеѓу луѓето и лидерот. At that moment, во тој момент, the leader will consider the people the enemy. Лидерот почнува да ги смета нацијата, луѓето како непријатели. I will explain why. Narcissists have internal. Ќе објаснам. Narcissists have internal psychological process. Нарцисистите имаат еден внатрешен психолошки процес. Dynamic. Динамика. That is called idealization devaluation. Кој што се нарекува идеализација на девалуацијата. That means first they idealize. Прво идеализираат. So for them the people is the best, they are wonderful people. За нив народот е прекрасен, луѓето се they are the best in the world. Најдобри во светот, etc. As long as they agree with them. И така натаму, се додека се слагаат со него. The minute there is a disagreement or criticism or demonstrations or whatever. Штом критика, штом неслагање, штом ќе почне демонстрација или слично, they first say that the people are being manipulated. Прво почнува да тврди дека луѓето се манипулирани. And if this explanation doesn't work, и ако ова објаснување не пали, they move from idealization to devaluation. Оди од идеализација до девалуација. And they say these people are stupid. They обезвреднување, значи можеме да кажеме, еве, глупав е народот, значи гледајте. They don't deserve to survive. Hitler said at the end of the Second World War. На крајот на Втората светска војна има кажано. After the Germans sacrificed 6 million people, Hitler said. 6 милиони жртви. 6-7 милиони. 6-7 милиони жртви има кажано. Hitler said at the end and wrote, you know. Има напишано. German people is not worthy to live. Германскиот народ не е должен, не е вреден да живее. And he gave instruction to Speer. И токму сакав Шпер да го спомнам, му дал инструкции Шпер. To destroy all of Germany, the bridges, the значи комплетно да уништи инфраструктурата на Германија. His own country, to destroy his own country. За да нема база, за да нема база на населението да ја врати во. Yes, because he said if they disappointed me, they are not worthy. И бидејќи ме разочара, не се вредни. So now Erdogan is going through this process. И Ердоган оди во тој процес. He started by idealizing the people. Започна со идеализирање на. In all his speeches he says my people. Во сите свои говори вели мојот народ. No. And now he's saying they are manipulated by foreign forces. И сега вели, овие се изманипулирани од странски сили. And next thing he will devalue the people. И наредно што ќе направи, ќе почне да ги обезвреди. He will begin to say these people are retarded, they don't know what's good for them and they don't deserve me. Не ме заслужува. Etc. So he will move to devaluation. Ќе оди во правесно обезвреднување. That is a big risk because when the narcissist goes to devaluation, и тога е огромен ризик се ова. Ако нарцисоидната личност оди во обезвреднување, then he becomes he becomes authoritarian. Тога станува авторитарен. And then begins dictatorship, suppression, and тога почнува диктатурата, притисокот, and worse. И уште полоши манифестации ви се случи. Now, every country that has a narcissist for a leader, секоја земја кој што има нарцисоидна личност како лидер, every country that has a being there type of leader, кој што има лидер со синдромот да се биде таму, leader with no past, лидер без минато, leader who is a blank screen, лидер кој што е бело платно, on which the people project their fantasies, каде што луѓето можат своите фантазии да се ги проектираат, every country who has such a leader, секоја земја кој што има таков лидер, will end up, ќе заврши in such a condition where the leader will act against the people. Во такви услови каде што лидерот ќе работи против својот народ. Такви примери имаше и на Балканот, Србија на Милошевиќ беше. Yes. Класичен пример во 90-те години. Спротивно на to be there is to be something. The opposite of to be there is обратното да се биде таму is to have yourself, to be yourself. Да бидеш самиот себе. The being there leader, лидерот
со синдромот да се биде таму, does not exist. Не постои. He is a reflection. Тој е еден вид рефлексија, тој е фантазија, може да кажеме дека е фантазија на, на населението на јавноста. Тој не постои. There is nothing there where there should have been a person, where there should have been a person, there is a void, an emptiness. Значи лице кое што би требало да лице, нема ништо, празнина е. Добро. Сега дојдовме до она што ме интересира како феномен на владење. Го анализиравме лидерите со синдромот да се биде таму или нарцисоидните лидери, поедноставно за граѓаните. Но излегува дека досега не владееле нарцисоидни лидери. Значи, ние сме им дозволиле, проецирајќи се себе си, во најголем број, во најголем број земји, мали и големи, од Америка до Македонија, до Грција, до Бугарија, до од Сталин наому, да владеат нарцисоидни типови. Добро, не случайно се ти повод за литературни дела, кај нас, ете го вие го споменавте, градинерот, кај нас е Радо Домановиќ, водачот, тој дори беше и слеп. Слеп. Не беше, може би, толку луд, но беше слеп. И народот го следеше тако како што е. Значи, беше, беше помокло од нив. Тој. Значи, тој феномен е познат во, во историјата и во литературата. И тој, ти се жални појави, но тие се во пракса. И повеќе постоеле така. Се прашувам, дали имало други типови на владетели досега, кои се тие, како тие ќе дојат на власт, ако ги бираат луѓе кои што сакаат водач кои што може да го препознаат. Тоеш, се слагам, ако е некој елитист толку различен од мене, зошто јас би го владел? Значи, треба да сум безмалку близок до визијата негова, да го посакувам, и да знам дека тој ќе ме поведе во нешто подобро од тоа што да се проецирам себе си. Ако јас се проецирам таков како што сум сиромашен, селјак, прост, малограѓанин, неедуциран, и изберам таков, јас треба однапред да знам дека тој нема далеко да ме однесе. Од прагот во кој што живеам. Како таа противречност, ние обичните граѓани да ја препознаеме, па дури и нашата превртливост, и во таа превртливост ќе речеме доста му е на вој, дај да најдеме некој друг и ќе го препознаеме кој другиот. Тоа се вели и смена на власта, не оваа власт, друга политичка партија, но претежно ќе повторно бираме лидер. Иако велиме бираме идеологија, никој не ги прочитал програмите на политичките партии. Колку се инсистира СДС има, ВМРО нема, УСТО, ЧЕКОРИНЕ, никој не ги прочитал. Бираме лидерот. Овој престана да биде, да ни биде интересен, го изберат на овој другиот. Тоа е моја мислење. Еве, па ајде, ако... Да, добро, да, плюс едно, да, повери. Во нашето разбирање на демократијата во овој период од 20 години, не успеавме да, да ја зајакнеме индивидуата, да да ја зајакнеме, да ја направиме државата таква да имаме силна индивидуа наместо колектив. Ние отидовме во едно развивање на колективот и сега влегуваме во една многу опасна ситуација каде што колективите се повеќе се хомогенизираат, бидејќи имаме неколку колективи, ги викаме етнички заедници, меѓутоа во нив се меша сега и верското, и религиозното, и политичкото, и економското, и социјалното. Значи правиме од државата еден вид да ја наречам ајде како еден вид железничка пруга, каде што имаме две шини кои што се многу блиско една на друга, меѓутоа се никогаш не се спојуваат. Значи правиме во општеството опасен преседан кој што може да не чини држава, затоа што еве гледате што се случува сега, верските лидери веќе влегува, не знаеме каде завршува верското, каде почнува политичкото, политичарите се китат со верските перја, веќе можеме племенско-верски лидери да кажеме дека имаме стравот од губење избори, стравот од губење на целата таа база која што е поставена, води до тоа да губењето на избори се смета за национална катастрофа. Така да, кога говориш за превртливоста, за бирањето на лидер и така натаму, верувам, кога индивидуата ќе зајакне, кога ќе почне да разбере демократијата, затоа што ние во суштина не разбираме демократијата, што е таа, ние од 90-те години навака еден вид анархија имавме, па после почнуваме да ние не учиме за демократија. Тоа е процес, тоа е процес на давање на, на државата, но процес на земање од неа, бенефити од неа, корист од демократија. Се додека не ги поставиме здраво темелите на демократскиот процес, каде што колективот ќе биде во втор план, каде што индивидуата силно ќе може да размислува, сам да носи одлуки и суд за тоа кого да одбере и да одбере врз основа на
оно што е сработено, оно што е политичка програма која што ќе ја прочита, ние кажавте, не ги ни читаме програмите, одиме, слепо му веруваме, голем дел од нас тоа го правиме, затоа е многу важно да се обучуваат, значи, да се обучуваме за демократија, да одиме на школи во Германија, например, има... Ние не можеме да се обучуваме ако некој не обучува. Значи, ако сме заробени во една кутија, кај што никој не се обидува да направи подобри, ние можеме само да се... Ајде, тоа нека биде тоа образовниот систем. Зашто образовниот систем не обучува, да речеме, за да ја разбираме? Ние треба да воведеме предмет демократија во средните школи, во основните школи и така натаму. Затоа што кога ќе ја разбереме, кога ќе ја зајакнеме индивидуата, мислам дека тогаш со помалку проблеми, со помалку тешкоти ќе се соочуваме во практицирањето на демократијата. Моје мислење сега, сем повели, имаш ти сигурно имаш некој. First of all, I want to wholeheartedly agree with what се сложувам со полно срце. What John said. Со Жан што го кажа. Democracy is a very dangerous weapon. Демократијата е многу опасно оружје. In the hands of the uninitiated, uneducated. Во рацете на неедуцираните. Democracy in the hands of the uneducated becomes oclocracy. Oclocracy means the rule of the mob. Демократијата во рацете на необразованите станува оклократија. Оклок значи моб, групата. Значи групата ќе владее. Мобот, моб. Don't forget that Hitler was elected democratically. Немојте да заборавите дека Хитлер беше избран на демократски избори. Several times, not once. Неколку пати. И тоа, иако немаше мнозинство, некаде 41-2% имаше. It was coalition government, it was elected. Да, партијата негова, сепак, беше избрана на избори. When democracy is in the hands of the uneducated. Кога демократијата е во раците на необразованите. When democracy is in the hand of the disappointed. Кога е во раците на разочараните. When democracy is in the hands of those who fail all the time. Кога е таа во раците на оние кои што постојано не успеваат. When democracy is in the hand of people with huge anger. Кога демократијата е во раците на оние кои што имаат постојано голем бес во себе. Is a weapon. Da, much worse than dictatorship. Таа станува оружје многу поопасно од диктатурата. And so democracy is not the beginning of the process. It is the end of the process. Не е почеток на процесот, тоа е крај на процесот. Democracy in the West is result of 200-300 years of cultural development. Демократијата на Запад е развој, културен развој од 2 или 200 или 300 години. In Macedonia еволуираше низ процеси, тие поминаа низ страшни диктатури во минатите векови, мораме да кажеме. And some quasi democratia, you know. Квази демократија или диктатури. There was a process of development. Значи еволуција имаше на демократскиот развој кој што кај нас го прескокнуваме. Here democracy is uvoz. Кај нас демократијата е увоз, вели. Импорт. Импорт, yes? Импорт, да, импортираме. So, мораме да ја направиме наш производ. Мораме изворно да ја направиме за да можеме да ја чувствуваме како систем. So, the first response to your question is. Значи, првиот одговор на вашето прашање that you will have much better leaders when you finally become a democracy, which you имате многу подобри лидери кога на крајот станете демократија, што се уште не сте. Democracy is what happens between voting. Демократијата е нешто што се случува помеѓу гласањето. Not in the voting. Не за време на гласањето. Тој Гјуму го рече на Ердоган. Не е демократија само гласањето. Yes. Така е. Second thing, second equally important thing. Еднакво важна работа, друга работа. Leaders reflect their generation. Лидерите се огледало на своите генерации. Reflect their period, reflect the population. Својот период на популацијата. You have narcissistic leaders. Имате нарцисоидни лидери. Не само во Македонија, секаде. Because we have narcissistic civilization. Зошто? Затоа што цивилизацијата ни е нарцисоидна. Because we have narcissistic populations. Затоа што популацијата ни е нарцисоидна. Because we have Facebook. Затоа што имаме Facebook. Because we have a generation that is self-interested and has no interest in what's happening. Затоа што имаме генерација која што расте заинтересирана само за себе и не за појавите кои што се случуваат околу неа. Because there is no empathy. Затоа што нема емпатија. Only materialism.
Нема сочувство, само материализам. No collaboration. Нема no. соработка. We created a monster of narcissism. Ние креиравме чудовище од нарцисоизм. And of course, you have narcissistic leaders. И секако тие се рефлексија на целокупното општество. You will never have normal leaders until you as population become normal. Никогаш нема да имаме нормални лидери додека ние како популација не станеме нормални. If you are characterized by inat. За ако се карактеризираме со инат, кажува на наски. If you are characterized by materialism. Ако не карактеризира материалното. If you are characterized by big rage. Ако не карактеризира големата доза на бес. By xenophobia. На ксенофобија, тоа посебно. This is the job description of your leader. Тоа е опис на работните задачи на вашиот лидер. Because someone who doesn't have this cannot be elected. Затоа што некој што тоа го нема, како, не може да биде избран. Како ќе се смени власт? Okay, we come to that, but first, it's important to understand the анамнеза. Анамнезата да ја разбереме, генезата на некој начин, да. And finally, и на крајот, in politics, there are two ways. Во... Listen, the job of politician... Работата на политичарот... Politician has only one job. Има една работа политичарот само. One. Една. No two, no three, no four. Не две, три, четири, една. To be re-elected. Да биде реизбран. Нешто, ништо друго. Anyone who tells you that the leader is working for the people. Секој кој што ти вели лидерот работи за народот. This is nonsense for kindergarten. Е глупо за деца. The leader has one job. Лидерот има една работа затоа што од него зависи цела една yes. армија подолу yes. на нивото. Whole army, патронажа. Патронажа, армија, значи систем, целокупната држава е базирана на него, поделена е така, партизирана е комплетно. Партизирана е така. Значи тоа е негова работа. What is successful politician? Кој е успешен политичар? Successful politician is... Што е избран? That's all. Толку? Точка. It's not important the economy, it's not important you are in EU, you are not in EU, name issue. EU, името... Мој не ме избран народот. Ердоган не се инглес. Ердоган го кажа тоа. Ја има поддршката, може би ја има поддршката. Да, има. 32%. А ја вади од секуларност државата, ја води се повеќе во исламизам, за жал, и суспендира. I'm successful, I'm getting re-elected. Јас сум успешен, мене ме бираат пак. И ако ги користи сите можни и неможни средства, легални и нелегални, да го избере, и легитимно, и легитимно. Колку и ние да мафтаме сега, се извинуваме. Легално, за легитимно. Бе прашање, не легитимно е да се бори да во својата партија повторно да тоа не може да му се замери. So what does a leader do? Значи што прави лидерот? When he cannot have real achievements. Кога не може да има некакви реални достигнувања. Because of objective problems. Поради некакви објективни проблеми. Or maybe because of his personality. Subjective problems. Поради субјективни проблеми од неговата личност. Or maybe because he doesn't have the right kind of people. Или поради тоа што ги нема вистинскиот вид на луѓе. People are not educated, not skilled. Луѓето не се образовани, не се вешти. Да кажеме за политика, значи за разбирање на политиката. Тоа е важно. Не само за разбирање на политика, but for instance he wants to make economic progress and he doesn't have the skills. Но и за економски прогрес, не само за тоа. The leader wants to make wine, but there are no grapes. Лидерот сака да произведе вино, на пример, а нема грозде. So such leaders what they do? Значи што прават таквите лидери? They create a fantasy. Креираат фантазија. People sometimes if they fail all the time in reality? Луѓето ако имаат постојано неуспех во реалноста, prefer to live in fantasy. They accept it. Сакаат, преферираат да живеат во фантазиите. Да... It is psychological defense mechanism. Го прифаза тоа. Фантазијата, во суштина, е психолошки механизам за обрана. We have it on the individual level. И ја имаме на индивидуално ниво. Many individuals live in fantasy about their wife, about their family, about their job. За фантазиите, за нивната жена, за фамилијата, за парите, за банката, за работата. And sometimes it's a collective phenomena of living in fantasy because in reality you fail all the time. Колективна фантазија, колективен феномен, затоа што во реалноста не успеваме во континуитет. So now how to change? You ask how to change. Very briefly. How како? To change? Како да се промени тоа? На кратко. Simple. You take each of these three elements and you change them. Едноставно. Ќе ги земеме сите овие три нешта. First element. Првиот елемент. Real democracy. Вистинска демократија. Преку, like Jean said. Како што кажа, education, преку evolution, образование, преку еволуција, through imitation, преку имитација, точно to start gradually maybe. Да, почнеме, not everything at once, but fazno, gradually.
Maybe democracy on some level, not so democracy on other level. Значи, може би демократија на некој ниво овде, на друго ниво помалку. I don't know. But to rebuild democracy. Да се реинициира демократијата, затоа што овде немавме. Нема. Second thing. Втора работа. You are living in fantasy. Живеете во фантазија? To move from fantasy to reality. Да излезете од фантазијата, да стапите во реалност. This is job of intellectuals. Тоа е работа на интелектуалците. This is job of media. На медиумите. Etc. etc. But here the intellectuals and the media. Но овде за жал интелектуалците и медиумите. Are bought by the authorities. Се купени од властите. And they betrayed the people. Now you understand what I said, that they betrayed the people. Тие го предадоа, го издадоа, го измамија гласачкото тело. You are like chicken without head. Вие сте како кокошка без глава. You are running. Вие трчате, but no direction and no elita. Без правец, без мозок, без елита. You have elita, but имате елита, but но they give up. Таа предаде, таа се сплоти со. So maybe you need to import elita. Можеби ке треба да увезете елита. If you don't have local elita, if they refuse to fulfill their job. Ако тие одбиваат својата обврска да извршат, maybe you need to adopt elita. Можеби ќе треба да адоптирате, да. To create competition for this elita, за да створите конкуренција за постојката. Да ги натерате да делуваат. Many nations did this in history. Многу нации тоа го имаат направено во историјата. Example of course is Russia. Russia adopted a German elite. Русија има адоптирано прифатено германска елита. In the 19th century, they adopted Russian, German and French elite. Германска и француска елита има адоптирано. Because they did not have their own elite. Дури и назад во 18 век, во времето на Екатерина и така натаму, каде што германци увезуваат како занечи цели. If your local elite is not working, you should create competition. Не работи, тогаш треба да создадете конкурентност. Кој руски лидер увезе елита странска? Кој руски лидер? Кој руски лидер? Peter the Great, Catherine, you name it. Peter the Great, ама тој не беше лидер од типот нацистоиден за кој што говорим. But wait a minute, in some countries, the leader imported the elite. But in other countries, the people imported the elite. Во некои други земји, народот ја импортира, ја увезува елитата. Here, the elite is dysfunctional. Елитата е дисфункционална. Because it is bribed. Нефункционална, затоа што е подкупена. Or because it hates the people. И затоа што го мрази народот. But not functioning. Но нефункционална е. But the people. Но луѓето. Still have such fear and respect of this dysfunctional elite. Имаат страв и почит кон таквата дисфункционална елита. That they don't dare to challenge the elite. И не се осмелуваат да и ја предизвикаат, да излезат во костет со неа. Except through the political process. Освен преку политичкиот процес. Otherwise no, not intellectually, only politically. Инаку не, интелектуално не, само политички. И јас да се надоврзам, и интелектуалната елита, за жал, закажа и таа не успеа да го измече, значи, јавното мислење, да го таа треба да го формира јавното мислење да излезе, таа треба да го обликува и начинот на размислување за демократијата, затоа што ние демократијата е процес кој што еволуирал низ вековите и за да стигне таа сега како што е на пример во скандинавските земји, во Германија, во другите со традиција демократи, ќе кажавме тие поминаани. You don't need to go so far, you can go to Serbia before in the time of Milošević. Баш така, пред една деценија. The G17, I mean the elite there fulfilled the job. The elite in Serbia did its job. Ја елитата во Србија ја заврши својата работа. Не само во Србија. I mean, but the elite in Macedonia is the big. I don't blame the politicians. I don't politician. Не ги обвинувам политичарите. You know, Aristotle said that nature does not tolerate vacuum. Аристотел вели природата не толерира вакуум. There was vacuum. Имаше вакуум. Normally the politicians entered and so on. Во обичајно vacuum is guilt of intellectuals. Но овој вакуум е недостаток на интелектуалци, вистински, односно вина на интелектуалците се извинуваме за тоа. And finally, I'm just putting наслови. I don't have time now for complete program. Да, само наслови да ставам овде на дебата. Немаме време за се. And finally, the third point. На крајот, третата поента. You ask how to change. So the third point. Прашате како да се смени тоа. Before you change your leaders, пред да ги смените лидерите, почнете да се менувате себе си. You should change your own
нарцисизм. Почнете својот собствен нарцисизм да го леков емпатија. Менувате недостаток на емпатија, материализм, чувствителност, материализмот, ксенофобија, ксенофобијата. You should change your own. Непознавањето едни со други, неконтактирањето едни со други. Да, ти социјалисти. Кој што оди во омраза дури, тоа е страшно. Значи колку што не се познаваме тоа. Атомизација, alienation. Се одбиваме едни со други. Значи говорам за другиот, говорам за. You know there was a Jewish, normally Jewish. There was a Jewish philosopher, a sociologist. Имаше евреин, нормален евреин, философ и социологист. Социолог. Емил Дуркхајм. Емил Дуркхајм. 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 Емил Дуркхајм invented the term anomy. Тој го измислил поимот аномија. Аномија means a society that is not functional, not functioning. Аномија значи општество кое што е дисфункционално. The elites are not functioning. Institutions are not functioning. Институциите не функционираат. So he said that the reaction of the individual. И реакциите на индивидуите. In anomia. Поединецот во аномијата. Is to become criminalized. Е да се криминализира. And to disconnect from society. И да се одвои од општеството. This is Marxism. It's alienation. Не знам на македонски. Alienation. Alienation. This is process of alienation. Атомизација. Атомизација. Секој во своето се повлекува. You need to change society. And so. Треба да се менува општеството. And this is job of NGOs, civil society. И тоа е работа на невладините организации, на граѓанските асоцијации и така натаму. Тие на работа. But NGOs were also corrupted by money. Но исто така и невладините организации се корумпирани со пари. И само тие добиваат пари кои што се приклонети кон властите. Или кон властите, или кон некакви други бизнес интереси. So there is a total corruption of Macedonian society. Целокупна корумпираност на македонското општество имаме. Интелектуалците, невладините организации. И власта, и сите. И медиумите. You don't have a driver here to create change. Немаме стимул кој што води во да прави промени. In Russia, водилка за промени. In Russia before the revolution. Во Русија, пред револуцијата, you had a few groups. Имаше неколку групи that were agents of change. Кои што беа еден вид агенти на промените. Intellectuals. Интелектуалци. Ги имаше во Чешка. Sailors in the navy. И во Чешка е исто. Yes, there were always some group that is, but here all the groups are corrupt and compromised. Но овдека сите групи се искорумпирани и компрометирани. That's why I think that change will come here only from outside. Промените би дошле овде само. I know Macedonia well. I don't believe Macedonia has capacity. Македонија добро. Не верувам дека има капацитет for internal change. За внатрешни промени. You will undergo change only from outside. Could be catastrophic. Само од надвор може да биде тоа и катастрофално. Or not catastrophic. Или не катастрофално. Evolutionary change. Еволуционарна промена. But whatever happens in my view will come from outside because you don't have capacities inside. Што и да се случи, ќе мора да дојде од надвор, бидејќи недостасува капацитет. Добро, сега ќе направиме една пауза, мала за реклама, па потоа се враќаме во студиото со ваши коментари и прашања доколку не следите. Мала одмор за гостите и за вас, бидејќи темата навистина бара концентрација, но мислам дека ќе ве заинтригира и дека ќе имате свој коментар за ова. Еве не повторно во вториот дел од емисијата Аргументум. Расправаме за психолошките феномени на владењето, како се создаваат автократски лидери, дали ги бираме ние, зошто ги бираме ние, дали се дел од нас, како тоа може да се промени и дали сакаме воопшто да промениме нешто. Повеќе станува збор значи за една тема што е психолошко-политичка, но не тангира, секако дека не тангира, затоа што државата и обществото го водат оние што сме ги избрали. Значи, една политичка партија, коалиција, лидер, доколку се задоволни, тие продолжуваат да владат, но не секогаш значи дека применуваат демократија, барем од она што нашите гости го искажа. Да повторам, наши гости вечера се господинот Сем Вакнин,
уредник на Global Politician и некој експерт и за психолошки прашања, тоа е научник во таа област, не е само економист и политичар, иако најмногу во медиумите го представуваме од тој аспект, но е ото базично занимање токму од психопатологијата. Нели? И господинот Жан Стануевски, управител или менеджер на фондацијата Балканет. Еве, почнаат гледачите да се јавуваат, но само мало трпение. Аз би сакал господин Стануевски да го прашам за неговото искуство од западните земји. Како таму едукативниот систем, ми се чини во Германија, гради личности кои што нема да дозволат да, да влетаат во една замка на, на автократско владење и да се повтори оно што беше... Така е, поради травмите што ги имаше Германија од минатиот век, од првата половина, од еден од најбруталните диктаторски режими, кој што таа сјајна нација, која што даде толку големи умови во науката, уметноста, политиката и во многу сфери од обштественото живење, како лекција од тие состави, тие по Втората светска војна воспостави еден систем на учење на демократијата од мали нозе. Значи, разбирање на системот на гласање, разбирање на начинот на кој што функционира парламентарниот систем, кај нив има 6 нивоа на власт, сите се меѓусебно усогласени. Не сакам да идеализирам, секако дека има проблеми во таа држава, меѓутоа начинот на кој што тие тоа го прават, можеме да го земеме како пример. Тоа го прават и овие политичките фондации, кои што овде кај нас се активни, меѓу другото. И ќе илустрирам само со една констатација, така добро е еволуиран системот во Германија или во некои други земји. Еве, јас имам таму искуство, што ако прашате на улица некој обичен граѓанин, од може би 50% не ќе знаат да ви кажат кој името на председателот. Не го знаат. На квиз имаше ситуација. Исто, во Швајцарија. Значи, толку е добро системот поставен. Сега, јас стал така го гледам. Што е ирелевантно кој владе, ако добро владе. Ирелевантно кој, ако има полуги во власта, ако сите три власти меѓусебно се усогласени така, да не може да се изроди диктатура. Не смее да се изроди диктатура. Секоја воена одлука, замислете, значи, во Бундестагот е така тоа концепирано, да, например, министерот за одбрана има извршна власт и последен збор на сите прашања што се насуваат од одбраната и војната, ситуацијата со, со државата од аспект на... Знаете, Становевски, видите, што е разликата. Наместо демократија во основно и во средно училиште, ние едвај професорот Темков се бореше да ја внесе етиката, барем таа, а не демократијата. И јас би предложил... Наместо и тоа, етиката... ние се расправахме дали религија да има или не. И нека биде етиката, значи да биде етиката што, од што аспект спротивна... на разбирање кон другите, затоа што ние сме мултиетничко обштество. Ние, прва премиса мора да ни биде тоа, дека во мултиетничкото обштество мора да создадеме некаков начин на функционирање кое што нема да доведува до конфликти или да ги минимизираме. Не можеме да се сакаме премногу, да бидеме искрени, сигурно не можеме да се љубиме етничките групи, ајде да ги крстам, јас ги викам со поинаков назив, не сакам сега да го употребам, етноси, има уште еден назив кој што не го користам во јавност. Меѓутоа, тие треба да доведат до тоа да едни покрај други барем битисуваме. Меѓутоа, како што сме тргнале, станува опасно за тоа што се повеќе се помешува и верата, религијата, се повеќе си ги означуваме своите територии. Правиме атак врз демократијата, она што е вистинската, и правиме атак врз сожителството на начинот на кој што се групираме, поларизираме меѓу себе, што е погубно за граѓанска Македонија. Мораме да градиме граѓанска држава. Ние етничко, племенско, партиско, верска држава градиме на два столба кои што меѓу себе немаат речиси никаква врска. И тоа е погубно за државата. Мораме да го кажеме јасно, за тоа што пост-Охридска Македонија мора да е, мора да е граѓанска. Еве, слушна во Кичево што се случи. Ќе илустрирам со еден пример. Кичевскиве припадници на едниот етнос гласале и демократија ги надгласале овие другите. Па токму Охридскиот рамковен договор го поставивме како начин на кој што едниот етнос не може да ги надгласува другиот, каде што Бадентеровиот принцип ќе
ќе биде вклучен. Меѓутоа сега тој не важи на локално ниво. Значи, гледате до каде одиме, ги поставуваме темелите за некакво граѓанско општество, арнома после бранот на јавањето по апокалипсата, да го крстам, на етничкото, племенското, верското и така. Натому не води до тоа повторно да ги подкопуваме темелите на граѓанската држава. Сега малку во друг правец отидовме, меѓутоа лидерите мора така да се постават. За жал, се уште немаат, не поминуваат кај гласачкото тело. Или немаат интереси? Не поминуваат, едноставно за тоа што... Maybe it is their interest to maintain this situation. Вели, може би е ни интерес да остане таква ситуација. Because nationalism is good for elections. Затоа што национализмот е добро за изборите. But I want to make a general comment, not about Macedonia, but generally. Обш коментар сакам да дадам, вели... In the last, as I said, in the last 150 years, во последните 150 години, politics has been personalized. Политиката беше персонализирана. Before that it was collective, party is this, now is personal. Пред да биде колективна, сега е персонализирана. Bush versus Obama. Bush, напроти, наспроти Обама. Груевски versus Црвенковски. Груевски спроти Црвенковски. Нетанјау, etc., etc. It's all about personalities. Се е во личностите. But, in Western countries, во западните земји, even personalized politics, дури и персонализирана политика, is subject to institutions. There are институционализирана, е предмет на институционализација. Yes, so in America you have a personalized во president, Америка имате персонализиран председател, but you have ultra powerful Senate. Но имате ултрамоќен Сенат. And ultra powerful Supreme Court. И ultra моќен Врховен суд. In England you have Cameron, but you have very powerful Parliament. Во Англија имате Cameron, но го имате и многу моќен парламент. In countries like Macedonia, like Russia and so on. Во земји како Македонија, you have a powerful leader. Имате моќен лидер. And weak institutions. И слаби институции. This is recipe for disaster. Тоа е рецепт за катастрофа. Дали некој од гледачите има некој коментар? Ало? Ало, добро вечер. Добро вечер. Поздрав до гостите и до вас, водител. Наистина ме депасира гостинот од Англија. Би го прашал нашиот премиер и опозиционерот Алија Мети, кој е во заедништво со Никола Груевски, во какви политиканти спаѓаат, во која група спаѓаат? Нарцисоидни, ступидни, фашисти, нека ми ги опише. Благодарам. Благодарам за гањето. So now I'm from England. Да, бидејќи англиски говорите, за I respect the intelligence of the viewer. Ја почитувам to make his own analysis. Интелигенцијата на гледачот кој што ја прави својата анализа, ја почитувам. This is democracy. Ова е демократија. Not to be fed what you have to think. Да не ме храни со лажиче некој кој што треба јас да мислам како тој. It is when each and every citizen, кога секој граѓанин, is his own analyst, се е свој сам себе аналитичар, reaches his own conclusions, носи свои заклучоци и носи свои одлуки. Admittedly, in Macedonia there is a tendency of feed us, tell us. Очигледно во Македонија имаме тенденција на хранење, ајде, дај ни. Yeah. Кажи ми, што? This is counterproductive. А тоа е контрапродуктивно. Контрапродуктивно на демократија. Добро, во прашањето на овој гледач мислам дека имаше конклузија, тој само се обидуваше да добие потврда јавна од авторитет, веројатно за почитува, но компарацијата што е спореди и луѓето што ги става, он веројатно веќе донел заклучок за оние за кои што прашува. Но, ова можеме да гледаме на два аспекта, многу песимистички, а можеме да гледаме оптимистички. Пред да ја кажам, да видиме што ќе каже гледачот, да. Ало, добро вечер. Ало, добро вечер. Добро вечер, поред. Да ви е прекрасно, да ви поздравам. Имате прекрасни гости. Благодарим. Мислам, немам збор за тоа. Би го прашал гостинот. Во однос на името, какво е неговото размислување, бидејќи рековте со психоанализа ли, така нешто се бави, се занимава. Односно што го имаме ние како население, како граѓани, вели да внесеме елита која што ќе може да не раководи утре, бидејќи не сме имале потенцијал во државата за да може да не води во утрешнината. Па сега како мисли он, ние како се чувствуваме кога немаме најосновно
право да се идентификуваме, да се представиме пред луѓето, пред народот, пред светот, да речеме ние сме македонци, да не оспорувате, нашата држава е Македонија, да не оспоруваат. И конкретно за името, верувам, оне во текстот е настани како размислува, дали има решение, дали има он некоја идеја за решение. Тоа е моето прашање. И поздрав уште еднаш, емисијата ви е приказна. Благодарим. Вака, јас ќе го преформулирам за... ќе се обидам да го разберам зашто го постави тоа прашање. Тоа е едно од клучните прашања во Македонија, кој што бара потенцијал и на граѓаните, и на лидерството. Во Македонија во моментот има еден, од едната страна подражување на ставот на лидерот, а од друга страна противречен став, кој што бара разрешување на овој конфликт кој што постои. Себе идентификацијата како македонци и потребата се биде дел од обшествената заедница пошироко од Европа. Некој треба да го реши тоа. Значи, дали тоа ќе го направи лидерот или ќе го направат граѓаните? Или пак, како е поставено таа замка од лидерството, од лидерот, за да бидеме едни на други противречни, елита и овие другите, и ние немаме решение. Затоа може би баре, како вие мислите дека тоа може да се разреши? Некако име, туку како внатрешен психолошки или демократски процес. I would appreciate if after the John also will respond, but because he's Macedonian, I know. But I want to... Јас би ценел доколку Жан даде прво одговор, но јас ќе ти дадам предност, повели. First of all, I want to make something clear. I did not suggest that you should import an elite to lead you. Прво да разјаснам нешто. Не предлагам да се увезе елита да ве води. I suggested that you adopt elite who will teach you. Предлагам да увезете елита што ќе ве научи. How to lead yourself. Како да се водите себе си. So it's a big difference. Да, голема разлика. It's not protectorat. Значи, да не биде протекторат. It's educational process. Да биде образовен процес. And change. They will initiate change. И процес на промени. In a way, the European Union is trying to do this. На начин на кој што Европската Унија се обидува тоа да го прави. In a way. Not successfully, but they're trying. Не успешно, но... More to the point. Околу поентата сега. I think with the name issue, we should distinguish the issue itself. Со прашањето за името треба да разликуваме помеѓу самото прашање за името. And the way the politicians и начинот are abusing the issue for political purposes. На кои политичарите го злоупотребуваат тоа прашање за политички цели. These are two completely separate issues and often they are confused. Тие се многу различни прашања и често тие се конфузни. As to the first question. Се мешаата околу првото прашање. As to the first question, I do not believe the issue can be resolved by any effort on the part of Macedonia. Не верувам дека со напор на од македонска страна ова прашање може да се реши. There's nothing Macedonia can do to resolve the issue. Ништо не може Македонија да направи да го реши тоа прашање. I therefore believe that the issue will be resolved only by external intervention. Јас мислам дека ова прашање може да биде решено само со надворешна интервенција. When the time will come. Кога ќе дојде времето? Even the timing. Што значи надворешна интервенција? EU pressure on Greece. Притисок од EU Брисел. And right now because Greece is weak and about to collapse. Заради тоа што Греција е сега слаба и е пред колапс. There will be no pressure. Нема притисок врз нив. So the collapse of Greece is prolonging the problem. Колапсот на Греција го пролонгира проблемот. Because the EU will not pressure. Бидејќи EU нема да врши притисок. More to the point, и тоа околу поентата. I made myself clear in the last time I was here that I think the Greek demands are insane or unreasonable. Барањата на грчката страна се луди, неразумни. And that there is no way to modify an unreasonable demand and make it reasonable. Не може барање кое што е неразумно да се модифицира да стане разумно. There's no way, logically. Тоа е тоа. Јас ако смеам да коментирам само околу името што може. Не може многу да направи на светската сцена Македонија, меѓутоа може внатрешно да направи нешто кое што до некаде има шанси да симпатиите ги врати на некој начин или бак да ги имено да внатрешен консензус создаде за тоа што може до каде може да оди компромисот. Се додека тоа не се направи, нема да не третираат како политички субјект на светската сцена. Тоа е можеби првиот чекор за тоа што другата страна има консензус. Кој е власт
која е партија да е на власт, тие си го имаат тоа зацртано во нивната политика. Или тука консенсус. И уште нешто во врска со лидерството, лидерите го злоупотребуваат тоа за политички поени, за тоа што немајќи одговори на економски социјални прашања, посебно во јужната држава, која што така е нарекуван, тие посегнуваат по националното, по митското, по верското, по големото чувство, а и ние тоа, таа игра ја прифативме и сега со нашата ова состојба што ни се случува со иконографија што имаме низ градовите и селата, не се случува тоа да влегуваме во истата игра, во истата шема, што е исто така опасно. Дозволи пет коментар. Можно ли е, ќе се вратам помалку на психолошкиот аспект на нацисоизмот. Ако е тоа таков феномен, зборам за патолошкиот тел на нацисоизмот, бидејќи веројатно во секој од нас има нацисоидност, заради икс причини не надладел и не сме сите на власт, да можеме да го да излезе од нас. Да. Но, не малку во Македонија има и загадки и шеги на токму на оние неколку категории што сем ги спомна. Јас, мене, мене. Само седнете во една, ресторан, на една слава, на гости, ќе видите дека сите разговори почнуваат со тоа. Јас сум ваков, јас не, ја ова, ја она. Така да може да тоа сите во Македонија се нацисоидни типови. Но, ако тоа добие патолошка димензија, можно ли е да се, дали тоа болест што се лечи? Дали сам може да е излечи или бара интервенција? Но, нарцисистик персоналити дисордер has no cure or treatment. Расстроеността нарцисоидна на личноста нема ниту лек, ниту третман. The only thing is we in some types of psychotherapy има некои типови на психотерапија where it's possible to modify some behaviors. Каде што некои од однесувањата може да се модифицира. Antisocial behaviors, asocial behaviors. Антисоцијални, асоцијални однесувања. Some behaviors. Некои од нив. Professor Milman from the United States suggested Професор Милман од САД предлага even people with healthy narcissism, narcissism that is not completely sick or... и луѓе кои што имаат здрав нарцисизам кај себе, значи кои што не се he said that when these people find themselves in certain positions, кога тие луѓе ќе се најдат себе си во некакви позиции, they become rock stars or they become стануваат рок звезди or they become president of a country or председатели на држави, when they find themselves in certain positions, кога ќе се најдат себе си во одредена the healthy narcissism becomes malignant, becomes sick. Здравиот нарцисизам станува патолошки, станува малиген, станува болен. Така се рефлектира. Yes, and he says that the position sometimes transforms the person. Even if he started much less narcissism. И велат позицијата го трансформира лицето, личноста и ако почнале со пониско ниво на нарцисизам, кој што се зголемува, се интензивира. This is called, just to give the title for the viewers, this is called acquired situational narcissism. Тоа се нарекува acquired situational narcissism. Стекнат ситуативен нарцисизам. Но во загледачите да појаснам. Во обичната пракса нарцисоидноста е карактеристична или јас мислам така наивно за луѓе со висока интелигенција. Но. Не. No. There is no correlation between narcissism and intelligence. Нема корелација помеѓу нарцисизам и not even between narcissism and good looks. Ниту пак помеѓу нарцисизам и добар изглед. Narcissism is a defense. Нарцисизмот е одбрана. Is defense usually against very very disturbed, chaotic and problematic childhood. Најуобичаено поради хаотично, проблематично и расстроено детство. And this kind of person has no empathy. Овој вид на личност нема емпатија. Is exploitative. Користолюбив е. Not able to have intimacy even with his own wife or children. Нема способност за интимност, па дури ни со својата фамилија, со децата. Is arrogant. Арогантност има. Ова е теорија или има ваквите ставови искуствени? What I just said is part of the big book published by the American Psychiatric Association. Ова е дел од книга која што е објавена од Американската психијатриска асоциација. It's called DSM, Diagnostic and Statistical Diagnostic и статистички методи се нарекува. Со прв поглед, ако се вратиме на некои од лидерите што ги спомнувавме, дали се поклопуваат овие симптоми? Особено. Many leaders have narcissistic style.
Многу лидери имаат стилот, значи во историјата, детство, начин на однесување, дали се Erich Fromm, the famous psychoanalyst. Erich Fromm, познатиот психоаналитичар. Diagnosed Adolf Hitler and Joseph Stalin. Ги диагностицирал Хитлер и Сталин. With narcissistic personality disorder. Со нарцисистичка расстроеност на личноста. And it is safe to assume that, for instance, Chavez is a narcissist, was a narcissist. И безбедно е да се предпостави дека Чавес е, например, Erdogan is, I'm pretty much convinced. Ердоган, убеден сум прилично дека е исто така. Путин, Обама, спомна. Путин. Обама, with Obama I invested many months of work and I watched 1000 hours of video. Многу месеци работа имам инвестирано во него. 1000 часови видеа сум гледал. Obama I'm much more, I feel much more safe to say that he is a narcissist. Јас сум безбеден кога ќе кажам, сосема сум сигурен кога ќе го квалификувам како нарцисоиден тип. Но другите? Others, I just, it's an impression. I didn't invest work. You need to, work a lot to. Импресија, печаток ми е тоа. Не сум инвестирал да го сработам тој дел со нив, да ги анализирам. I've been advisor to several presidents and prime ministers in the world. Јас во светот сум бил советник на неколку повеќе премиери и председатели во светот. Не повеќе, ама неколку. Неколку. And some of them I can say were. Некои од нив беа нарцисоидни личности. With this mental health problem. Со овој проблем на ментално здравје. Some of them were not, but they had narcissistic style. Некои не беа, но има нарцисоиден стил, личност, црти има, нарцисоидни, однесување. But in any case, even narcissistic style, even narcissistic traits. Во било кој случај и овие нарцисоидни црти и стилови. Style. Even that creates conflict. Креира конфликти. Even that creates chaos. И тоа креира хаос. Dysfunction. Дисфункционалност. People hate this kind of thing, so they react badly. So it creates. Луѓето го мразат тоа, па затоа реагираат. Conflict. Лошо се ствара конфликт. These kind of people generate personalized politics. They generate. И овие political dynamics генерираат политичка динамика. That are personality oriented, кое што е ориентирана кон личноста, не за прашања, туку за личности. So if you have a narcissist or a narcissistic person as a leader, ако имаме нарцисистички личности како лидери, from that moment, од тој момент, the political discourse, политичкиот дискурс, will not be about problems, нема да биде за проблеми и решенија, will be about him. Ќе биде за него. How he behaves, како се однесуваме, како тој се однесува, што прави, што не прави. Narcissistic leaders personalize completely politics. Нарцисоидниот лидер комплетно ја персонализира политиката. They derail the discussion. Дискусијата ја фрла во други правци. Ја изместува. Ја изместува од колосекот. Добро, ајде да видиме што еден фактирач. Да. How much does Lampert pay? Не, нешто кажа девојчето. Нешто на странски беше. Вака, уште едно прашање би завршувал тука. Не ретко и на мајтап, но и во вистина. Не само во Македонија, и во други земји. Велат, за секој работно место треба да се бара здравствена потврда. Дори за возач. Зошто за високи функции без разлика колку се поддржува народ, пред да стапне на функцијата, не се направи една... Иако е, значи, тоа е воочливо, тоа е, може да се види, не се направи пресек на тој што ќе води државата. За сите ва, демонстрација, ми се чини, ние треба прво да воведеме здрави луѓе, ментално, да ја водат оваа земја. И не ова, сега дека во свет. Зошто не се прави тоа? The two most important functions in life. Две многу важни функции во животот. Најважни. Најважни функции. Is parents. Е се родителите. Leaders. Two most important. И лидерите. Because they determine your life. Бидејќи тие вашиот живот го детерминира го. And only for these two professions. И само за овие две професии. You don't need qualifications. Не ви треба квалификација. You don't need license. Не ви треба дозволи. You don't need tests. Тестови? Nothing. Ништо. Only for this two. Само за тие две.
You don't need license to be parent and you don't need license. Не ти треба дозвола да бидеш родител и да бидеш лидер. But in some countries, но некои земји, it is common practice, it's not in the law. Е во обичајна пракса, не е во законот, but it's practice to provide the medical record да се даде of the candidates. Да се обезбеди медицински извештај за кандидатите. For instance, United States. На пример во SAD. In the United States, it's common for the candidates for president to provide their medical record to the media long before they become president. Во SAD е вообичаено да медицински извештај за личноста, за лицето, за здравјето на лицето се даде на медиумите пред да станат председатели. And when the vice president of Nixon was found that he is getting mental health treatment for depression. Кога потпредседателот на Никсон се утврди дека имал третман за депресија, психолошки, тој мораше да даде оставка. Same with Prime Minister of Israel, Menachem Begin. Истото беше и со премиерот на Израел Бегин, кој што исто така беше третиран. А на тестирот може да се види на таков тест? Yes, but the leader has to agree for the test. Но лидерот треба да се сложи да излезе на тест. There are strong tests like MMPI, strong tests that reveal narcissism almost immediately. MMPI тестови кои што веднаш ќе утврдат. But the leader has to agree to them. Нарцисоидноста на личност. The problem is that the narcissistic leader. Проблемот е што нарцисоидниот лидер. He takes the house from inside himself. Од себе самиот поривот го влече. And he hautizes everything around him. И се околу него се обидува да го врати во неговиот свет да го десе. Everything around him becomes house. Се станува куќа околу него. The cancer, mental cancer that he has inside. Менталниот рак што го има внатре, he throws out, he projects. Го исфрла, го проектира. Everything around him becomes sick. И се станува болно околу него. А да видим дали имаме гледач. Го исклучи. Значи, здравствено може да се регулира, не може да биде закон, но тогаш кандидатот треба да го прифати. It's a question of pressure од јавност, веројатно. Мислам дека имаме гледач. Ајде да не го испуштиме од линија. Ало, добро вечер. Добро вечер. Да, поведете. Ало? Да, да, ве слушаме, поведете. Сакам да ги поздравам гостите што се вече кај вас и во едно да поставам едно прашање за господинот. Поведете. Што се занимава со бихевиоризмот. Како е неговото мислење во однос на бихевиоризмот и ставот на брашниот Павел Медеус после Аурелио Пече и понатаму кибернетскиот пристап кон новиот начин на организација на обществото воопшто и во однос на глобализацијата, системското размислување, каде е местото на човекот преку кои методи, дали партиципативната метода на поединецот ќе биде доволна за да се програмира или бихевиорално се одредува однесувањето на единката во обществото како системски пристап. Какви се границите меѓу системите? Значи, сите тие во однос на одржливоста на сите тие појави. Значи, sustainable е многу битна работа. Како тој ги гледа неговите структурни размислувања за елементите на системите. И дали се слага дека целото општество денешно и воопшто цивилизацијата со сите нели придобивки може да помине кон дигитализација. Колку верува во тие теории? Дали лимитираниот раст ќе биде експоненцијален во однос на развојот на сите нас во иднина? Дали се предвидливи тие однесување на човековото на антропогениот фактор во однос на создавање на нова сфера. Значи, симбиоза меѓу биосферата и антропогениот фактор. Како го гледа развојот на светот во наредните 40-50 години, да кажеме. И најпосле, што тоа значи за Македонија? Дали ќе може накратко во неколку зборови? Благодарам много. Благодарам. Искрено мислам дека... За тоа требаме три пога. Да, треба уште една емисија. Три пога да, или најмалко една. Но е да берете нешто околу бихевиоризмот и како сметате дека тоа... I can just say generally that... Обшто можам да кажам. These are interesting questions. Много интересни прашања. Да, обшто и много теми, много прашања имаше. Yes, they're huge. Много се, да. I could just say generally that... Обшто можам да кажам само... We are living in increasingly anonymous societies. Живееме во растечко
анонимус, општество на анонимитети, на анонимност. There's such a huge number of people. Има огромен број на луѓе. That each and every one of us feels like atom. Кои што се чувствуваат или ги чувствуваме како атом. We are one particle in a huge river of humanity. Ние сме едно парче од огромна река на човештвото. 100 years ago, you live in a village. Пред 100 години живееме во села. Everyone knew everyone. Секој што го знаете преци живееле во села. If you left the village or if you died, ако го напуштеше селото или умреше, the village changed. Селото се менуваше. The entire village changed. Целото село се менуваше. Your contribution was important. You were important. Вашиот придонес беше важен. Ти беше важен. Everyone knew who you are. They knew your name, your history. Секој ве знаеше. Секој ве знаеше твоето потекло и така. Now we are all anonymous. Сега сите сме анонимни. Faces without identity, without biography, without history. Идентитет без историја, без биографија. So I think there is narcissism. Collective narcissism. Мислам дека global narcissism. Колективен нарцисизам. Is rebellion. Нарцисизам. Rebellion against this anonymity. Кој што се побунува против оваа анонимност. We want to state, we want to advertise that we are special. Сакаме да укажуваме, да рекламираме дека сме посебни. We are unique. Дека сме единствени. We have identity. Дека имаме идентитет. We want to say, notice us. We are not just atoms, identical atoms. Сакаме да крикнеме, забележете се, видете ме, не сме атом, ние сме... We want to be seen, yes. Сакаме да видиме видени, крикнуваме. In every way, the way we dress, the way we talk. На начин на кој што се облекуваме, на начин на кој што говориме. Everything we are doing is a statement. Се што правиме е изјава, ние исказ, наш исказ. I think there is a giant narcissistic rebellion. Мислам дека има гигантски нарцисистички побуни. Against this anonymity. Востание, нацистичко востание против таа анонимност. Против глобализацијата и генерализацијата општо за тоа што глобализацијата беше една од темите. И се повеќе се затвараме во своите келии, општиме само преку Facebook, преку други медиуми, не користиме личност и многу други социјални елементи од минатото се изгубени, за жал. Тоа е исто. And I think Facebook, cyberspace and so on. И Facebook, и cyberspace. The expression of this narcissistic rebellion. Re-expression? The expression. Токму експресија, представување на овој... When we have Facebook, when we have Facebook is a narcissistic statement, is a narcissistic thing, you know? Facebook ни е еден вид нарцисоиден исказ, што ни е во... All this. This is Twitter. To say, here we are. We exist. This is our photo. We are special people. Еве сме. Ние сме посебна личност. Еве фотографија од нас. Yeah. And so on. So I think this, in general, this covers what he was talking about. I want to say something about what you asked about mental health tests. Околу тестовите и менталното здравје, нешто што беше поставено како прашање. It depends on the population. Зависи од популацијата. If there is a pressure from under, ако има притисок од дното, од оздола, grassroots, од корените, a movement, ако има движење, to demand medical and mental health tests for all candidates for some positions. Да се бараат ментални здравствени тестови за сите кандидати за некои позиции? It will be. Функции? Ќе биде. Ало, добро вечер. Ало? Да, ало, погледнете. So, I don't really speak Macedonian, and I want to address my question to the guy that speaks English or American or whatever. Okay, here we are. Okay, well, first, I have two questions, actually. First question. First do you believe that the Antichrist is among us here? You're going to go one by one, or would you like me to answer all of them at once? Sorry? Would you prefer that I answer your questions one by one, or would you like me to make notes and answer all of them at once? I think one by one will be fine. I have no idea what is Christ, so I cannot. I don't know what is Antichrist. Значи, немам поим што е Крист и немам поим што е Антихрист. Okay, it's fine. Right. The next question is, I really think that 15 years ago, when I came to this country, you left me out for adoption. Јас верувам 15 години. Ќе го преведем на македонски за гледачите да може да. Вратно фигуративно мисли, пред 15 години кога дојдов овде, бев даден на како, адопција или на присвојување, да, некој ме посвои, посвојување. I think this was a hoax, Фонко. Американка беше, по она што разбрахме. Добро, мислам дека немаше сериозни прашања, тие беа веројатно девојките од
Мислам дека дојдовме до крајот, има сигурно уште многу работи за кои што можеме да говориме, но беше експресивно излагањето на Вајцелта, особено господин Вакнин, кој што е експерт за овие психополитички прашања или психолошки, но кои што имат влијание врз политиката, а политиката пак има влијание врз народ. Врз... Actually, the officially it's called psychohistory. That is the official name of this discipline. Службено или официјално тоа се нарекува psychohistory. Психоисторија, да го крстиме. Психоисторија. По-нашки. Благодарам што бевте гости во... Беше задоволство што може нешто малку да додадам на она што го кажа. Thank you for helping. Почитувани гости. Благодарам во секој случај, Жан, и на преводот, и на она што, како твој став и искуство го имаш да го споделиш со нас и со гледачите. Вам, почитувани гледачи, благодарам на вниманието. Се гледаме од понеделник понатаму. Пријатно.